премиерот и лидер на владеачката партија ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски. Во отворено интервју за телевизијата Канал 5 даде усврт за снимените и креирани разговори. Премиерот Груевски изјави дека е задоволен што мнозинството од народот знае да препознае и не подклегна пред манипулациите и интригите на некој што сака да оствари само собствени цели. А во однос на оставките, премиерот изјави дека Заев и покрај се нема храброст да си поднесе оставка. Но нема храброст да си поднесе оставка, затоа што знае дека е виновен. Кај нас, тројца поднесе оставки, затоа што знае дека не се виновни. Затоа што сакаат да остават простор, да се разреши политичката криза и без нивно присуство и влијание да се направи истрага, без тие да може да влијаат на таа истрага. Тие се невини луѓе, но одлучија да повлечат чекор во интерес на државата. Во едно премиерот се заблагодари на Заев, што со денешните сечени и креирани разговори не успеал да избегне две вистини. Првата вистина е дека од разговорите, колку и да се обидува да ги монтира, јасно се гледа од разговорот што Јолевски е разговор ми Јолевски и Антоне Мошевски, дека стрикно барал идентитетот да ни биде потврден, гарантиран, не било како, не со одлука на грчкиот парламент или не, него со резолуција на Обединетите нации. И многу сум му благодарен на Заев за тоа. Второ, најмалку 5-6 пати и покрај сите негови обеди се спровнува, се гледа, се слуша, дека на памет не ни паѓа било што да направиме без организирање на референдум на кој што народот ќе го има последниот збор. Трета работа. Ние сме задолжени да бараме решение за тој проблем. Јас никогаш тоа не сум го криел. Јас во сите мои настапи сум кажувал, бараме решение, се трудиме, имаме разговори. Јас 10 пати се сретнав со Папандреу. Сакаме да најдеме решение, но тоа решение мора на крајот да го одобри народот. Наша работа е да бараме решение и да разговараме. Она што тој денеска го искрирал се некои извадоци, делови, монтирани и така натаму од наши меѓусебни разговори во кои што имаме размена на мислења во фаза на градење на некоја позиција, која што се уште не е изградена. Или како што популарно се нарекува брейнсторминг. И од тоа не успеал да направи случај, затоа што јасно се слуша дека и за тие работи нема кај нас спремност. Инаку, морам да ви кажам за јавноста да знае. Според премиерот Груевски, решение мора да се најде и тоа да биде одраз на волјата на граѓаните на последните избори.